Белата куќа соопшти дека председателот Доналд Трамп очекува Русија да ја врати контролата на Украина врз Крим. Портпаролот на Белата куќа Шон Спајсер ова го изјави на пресконференцијата во Вашингтон, која главно беше посветена на оставката на советникот за национална безбедност Майкл Флин. Спајсер, бранејќи го пристапот на председателот Трамп кон Русија, односно дека тој очекува и сака да соработува со Москва, изјави дека Трамп ставил многу јасно на знаење дека очекува руската влада да и го врати окупираниот регион Крим на Украина и да го деескалира насилството во источна Украина. The irony of this entire situation is that the president has been incredibly tough on Russia. He continues to raise the issue of Crimea, which the previous administration had allowed to be seized by Russia. Спајсер притоа посочи на забелешките на американскиот амбасадор во Обединетите нации Ники Халеј, која во незиното прво појавување во Советот за безбедност изјави дека Крим е дел од Украина и оти санкциите остануваат во сила додека Русија не го врати. Зборувајќи за оставката на советникот за национална безбедност Майкл Флин, портпаролот Спајсер изјави дека Трамп бил загрижен за тоа што Флин го завел подпредседателот Майк Пенс во врска со неговите контакти со руски представници пред да влезе во Белата куќа. Спајсер додаде дека Трамп бил запознат со телефонските разговори на Флин со рускиот амбасадор во Обединетите нации Сергеј Кислјак, но оти не му рекол да зборува за американските санкции врз Русија. Неколкумина конгресмени побараа истрага за тоа што Флин, како приватно лице, разговарал за можноста за олабавување на овие санкции, што е спротивно со законот. Сенаторот Џон Мекен изјави дека постои значителна дисфункција во апаратот за национална безбедност на администрацијата на Трамп. I think the whole issue of Russia and our relations with Russia and our approach to Russia all those questions should be answered. Администрацијата на претходниот председател Барак Обама воведе серија санкции откако Русија во март 2014 година го анектира Крим и почна да ги поддржува сепаратистите кои во источна Украина се борат против владините сили.